Poštovani građane na Republika Severna Makedonija. Ja imam čestu da ve pozdravam od rada na Evropskata komisija u Brisel, kada što tuko završi Međunarodna konferencija za globalne soju za borba protiv krijumčarenja migranti. Zadovoljstvo je ušte поголемо što na покана на почитуваната еврокомесарка Јохансон, заедно со колегите министри од земјите членки на Европската унија, представници на Европскиот парламент, од агенциите за правда и внатрешни работи на Европската унија, Европол, Селек, Евроджаст и меѓународните организации како рамноправни партнери, седевме на истата маса на заедничка средба која отвори председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен. Ова беше средба за креирање на заеднички политики, рамо до рамо, чија цел е создавање на глобална алијанса за борба против крјумчарењето мигранти. Како резултат на партнерската дискусија на равноправни основи, во која сме повикани да се потпреме едни на други, произлезе и заедничкиот повик за акција на засилена соработка помеѓу сите нас како партнери. Прва причина за тоа е што справувањето со шверцот на мигранти по клучните рути и чувањето на надворешните граници како времен приоритет представуваат ништо помалку од заеднички предизвик. Второ, затоа што решавањето на овој предизвик ќе биде можно само со заеднички напор, колективната акција и продлабочена заемна соработка на меѓународно рамниште. И трето, затоа што се тоа ова говори дека не може да зборуваме за стабилна и безбедна Европа, за сигурни европски граници, без стабилна и безбедна Северна Македонија, без силно гранично управување. Конечно, оваа глобална алијанса е уште една потврда дека цврстата порта на нашата земја ја гарантира безбедноста на европските граници, а спречувањето на прекуграничниот криминал кај нас ветува безбедност на европскиот граѓани. Тоа е спрегата која означува дека сме ја поминале критичната точка за приближување кон Европската унија. Впрочем, политиките кои што ги спроведовме на дело во изминатиот период, поради кои годинава обезбедивме намалување на обидите за илегално влегување за 50% на мигранти во однос на минатата година, покажа дека Република Северна Македонија е подготвена и способна да го обезбеди своето место во Европската унија. Исто колку што македонските граѓани природно припаѓаат кон европското семејство, ги заслужуваат европските вредности и тежнеат кон избраната перспектива за еднакви можности, за владењето на правото, слобода, пазарна економија, грижа на државата за секој граѓанин, за живот во стабилно општество во кое правилата и правата се константа, како и за нивните идни сограѓани во Европската унија. Овој денешен состанок, впрочем како и неколкуте историски настани наназад, во кој државата се востоличи како рамноправен партнер токму преку Министерството за внатрешни работи, а јас како министер ја имав честа да бидам иницијатор и директен учесник, како што беше отпочнувањето на заедничката операција со Фронтекс во април годинава, или договорот со Европската унија на македонски јазик, кој го подпишав половина година пред тоа, се моментумите кои ја означуваат точката од која нема враќање назад од европскиот пат. А штом стигнеме до целта на оваа маратонска трка, чии долги патеки со препреки не ни сплашија, туку не мотивира, во која сме длабоко навлезени и одиме кон целта, дури тогаш ќе можеме да бидеме потполно задоволни. Со длабочината на реформите, со процесот на демократизацијата, со промените на вредностите, со резултатите од вградената енергија, визии и мокотрпна работа. Затоа нашиот интерес е Европската унија. Затоа Европа е единствената алтернатива која нуди најдобра иднина за нашите граѓани, која сакаме, можеме, но и мора да ја достигнеме. Особено сега, кога сме на чекор до неа.